Добар ден. Во денешната програма на Слободен печат, мој гостин е Бранко Азиски, председател на Стопанската комора. Добро дојдете, председателе. Добро ја најде. Поминаа 100 дена од владата, министрите излегуваат со свој извештај, меѓутоа, кој е вашиот извештај како стопанственици во однос на работењето на владата? Дали почна да испорачуваат онака како што вие мислите дека треба? Не знам кој го вовел ова правило за 100 дена. Мислам дека тоа повеќе одговара на давање слобода во првите 3 месеци да се прилагодат на институциите. Меѓутоа, мислам дека ова влада имаше сериозни временски ограничувања околу новите, профункционирање на новите министерства. Тоа осетно го осетивме ние, затоа што нели десетина министерства се спојува, се развојува и така натаму. Второ беше период во кој што летниот период зафати во првиот месец, вториот беше. Така да гледано, очекувањата нормално на сите беа да се оди што побрзо во реформите, да се влезе и во она, тоа очекување мислам и на бизнесот и на сите. И некако им дојде као успорување на работите. Меѓутоа, мислам дека јас кој што ги знам работите однатре, дека она што е договорено се подготвува, се спрема и ќе го догледа светлото на јавноста брзо. Така да на тој план мислам дека во корелација со она што го имаме договорено пред изборите, дека нема да има каснење. На што збогувате, на што мислите кога велите ќе го види светлото на денот, конкретно на... Конкретно мислам на 4 работи кои ги имаме договорено со владата. Може, односно се да, може. Да, тоа е прво прашањето за ова кредитна линија од Кина, од Унгарија. Добро. Второ е прашањето за буџетот за наредната година, кој што ќе го гледаме наредниот месец. И даношниот календар, нели, што го бараме и тие сите работи што се врзани за тој склоп. Третото прашање е Бехтел и Јенка, што поголем број македонски компании се вклучат во тој проект како носечки во наредниве 4 години. И последното е прашањето за користење на капиталните инвестиции без пренамени и марифетлуци што се правиа во изминатиот период, него баш сите да се искористат за потребите на развој на бизнес. Еве веќе е потпишан договорот за унгарскиот кредит и најавен е и нов од 500 милиони евра. Добро, следниот ќе биде за враќање на евробрзницата што стигнува наредната година. Меѓутоа, од овие 500 милиони евра, 250 според најавите одат во стопанството, иако не добивме некоја попрецизна представа што ќе се прави, на кој начин, дали тоа ќе значат само кредити. Што вие знаете за тие пари, што до вас е стигнато и дали мислите дека е добро ако одат само за кредити? Значи, јас знам дека пред 6 месеци тогашниот лидер на опозицијата, сегашен премиер, ме извести во комората дека има таков план за 1 милијарда средства по поволни каматни услови и по поволни рокови на отплата и грејс периоди. И не беше спорна сумата што ја зборуваше уште тога за бизнесот и за локалната самоуправа, него дали евроврзницата, тие пари ќе одат за евроврзницата, другите или за понатамошен развој на бизнесот. И веројатно таа дилема сега е расчистена во меѓувреме. Оно што јас сакам да го кажам, дека сме цело време во тек со таа работа, дека фирмите имаат потреба секогаш од свежи средства, дека дел од тоа во инвестиционната активност ќе понесат и домашните банки, кои што на добрите фирми им даваат со приближно таква каматна стапка. Во секој случај сите тие пари и овие што се 250 милиони за локалната самоуправа, ќе значат сголемување на инвестиционната активност во државата, што е многу битно. Нашата, да речем, сугестија беше да во критериумите што ќе бидат изработени за користење на овие средства, извозниците и она што е инвестиција која што ќе значи извоз некаков сголемување, има посебен бенефит.
Затоа што мислам со тоа државата ќе покажи патот каде треба да се развиваме и во кој правец треба да дадат фирмите. Затоа што една мала земја како нашата без извоз не може да обстане, бидејќи нема додадена вредност, а ако нема додадена вредност не можеме да ги враќаме ни обврските, нити да го зголемиме GDP-то. Ова кога велите, мислите на тоа да нивните проекти, да кажам, имаат еден вид предност при финансирање преку кредитите или? Значи, ние зборуваме сега за неформален и формален дел. Неформален дел значи дека во рамките на комората, тие со внатрешни анкети, ги знаеме фирми што би инвестирале и како би инвестирале. И во градењето на критериумите за формалниот дел пред банките или пред тие институции кои што ќе бидат задолжени за тоа, да се најде механизам да бидат подобро, значи, стимулирани извозните проекти кои што се затоа што со тоа ќе го покажеме патот кај треба да одиме. Значи, ние би завршиле со нашите обврски со овде, сега, и после тоа владата нормално во соработка со банкарската асоциација и со другите институции кои што се надлежни финансиски за тоа, ќе треба да се го заврши со фирмите формалниот дел. Значи, ние само кажавме дека има заинтересирани фирми кои што имаат проекти во ваква вредност и дека може кредитот да биде земен. Така. Деновиве многу е актуелен законот за неефект трговски практики и истовремено и маржите кои што еден месец ги ограничуваат или цените на некој начин на основните производи. Па некако се овие две работи, меѓутоа би сакала да ве прашам од вашите членки и искуството што мислите. Дали е приминлив законот за неефект трговски практики? Дали веќе се склучуваат нови договори? Дали на вистина вие мислите дека имаше многу големи нели работи? И од друга страна, дали во исто време требаше да се ограничат маржите? Значи, генерално ќе почнем од назад. Значи, ако зборуваме за слободен пазар, ако зборуваме за слободна економија, тоаш не треба да има никакви ограничувања во свема оноги кои што ги пружа пазарот. Пазарните механизми се тие што треба да ги ограничат. Државата треба што помалце да интервенира во тие работи. Што се однесува на внатрешниот судир што постои меѓу членките наши, меѓу тие што се одлагу во маркетите и овие што се производители, тоа е константен и постои од почетокот на транзицијата, затоа што на некој начин во меѓусебните односи не можат еден без друг, али се надмудруваат. Наместо да седнат да се договорат, и тоа се виде сега пред донесување на законот. Така да, јас сум како човек, како искусен познавач на приликите кај нас, убеден дека нема да ги даде посакуваните резултати овој закон, и уште при негото донесување имав резерва. Меѓутоа, сум присталица на тоа да после 6 месеци се направи сериозна анализа и врз основа на таа анализа се види да видиме што е тоа што е добро да остане, што е тоа што треба да се промени и да се подобри релацијата меѓу бизнисот внатре, меѓу трговците и производителите, затоа што е тоа нужна компонента. Ако разговарате со собствениците на маркетите, тие ќе речат како да покушате да се одбраните, ние ќе дадеме гол. Ние сме трговци, ние знаеме како да го направиме тоа. Најдобро е да се договорите со нас. Ако разговара со производителите, тие имаат друга логика. Ние сме тие што го ствараме производот, ние сме тие, не може тој што го продава да взема повеќе од нас. И тоа се реални од одраз на состојбите во целото стопанство и бизнис и оно што се дешава и кај нас во комората како најголема бизнес заедница, каде на едно место се и извозниците и возниците и производителите и трговците и малите и големите фирми да се усогласат сите интереси не можат. Во секој случај, ние ќе дојдеме до најдоброто решение, а најдоброто решение ќе биде практично да пазарот си ги регулират и работи, ќе дојдат конкуренци, ќе дојдат големи ланци на маркети, ќе влезат, па ќе се избалансира состојбата. И тоа ќе е најдоброто решение за сите нас. И на таков начин мислам дека само ќе е прашање кој ќе плати цената за ваквото, да речем, чекање и доцнење на тие процеси кон кои што треба да оди.
Веројатно сите ние граѓаните одејќи во макетите, така. И ние фирмите. Така, така е. Во однос на повратот на дедеве, тој некако исто така се спомена овие денови. Веројатно имаат сите ваши членки нели некои долгови што побагување спрема државата. Дали има некоја пресметка направена колку во моментот државата им должи на фирмите? Има пресметка глобална да меѓу нашите членки 69% се враќа. Има 20% кој што е се во тек контроли и заради тоа не се враќа и енормен е бројот на фирмите каде што нема контрола и не се враќа во моментот. Беззначителен. Што значи, овде се работи, јавноста треба да знае неколку работи. Ние некако како да сме прозвани за тоа, за тој дедеве цело време околу тоа, затоа што имавме ваква ситуација 2007 година. ДДВ-то е задршка на државата. И она е должна тоа да го врати. Законот е јасен 30 дена. Ако не, може да следат тужби. Па некако сме и нефер, ако ние нешто мога да пратиме во рок, се очекува државата... И ние ги подучуваме фирмите да тужат. Ја затоа и дадов изјава понеделникот, дека треба да знаат дека врхунски критериум и во јавниот и приватниот сектор е платјањето на време. Значи, тоа е денес кога поставиш прашање на Запад дека некој не платја на време, тоа е, како да кажам, понижувачка работа. Значи, тоа треба да се знае колку е чергата, како вика народот, толку да се ги пружиш и нозете и да си планираш тоа. Не може овде да биде на вага ставено и точно да се каже, затоа што во ниједен момент никој точно не знае колку контролите во моментот се на терен во фирмата, колку заради тоа доцни враќањето на ДДВ-то, колку има проблеми кои што ќе се најдат во текот на контролата и така натаму и така натаму. Во главно, мислам дека треба да бидеме стрпливи, да извлечеме поука од оваа работа и ако има уште некоја законска празнина да ја затвориме, за да можеме таа работа да ја тераме онака како што се тера секаде. Значи, тие пари, кои што се пари на компаниите, не можат да бидат, да речам, искористени за друга намена, освен да се вратат во моментот кога треба да се вратат. А ако има па некои нелогичности, односно проблеми и криминали, да не речам, во контролите што ќе ги откријат, тоа што треба фирмата да се одговара. Али државата сигурно треба да плати ако го прекорачува тоа. Така да во слободните, да речем, обштества и пазарни определените обштества, овде нема муавет околу тоа прашање. Кај нас може да има, да речем, вакви образложенија, али мислам дека треба се помалце да бидат. Така. Председателе, ви благодарам на ова кусо интервју. Се гледаме во следна прилика со нови информации, а ние продолжуваме со економски содржини со следни гости.